Ако ме боли заб, ќе го толерирам можеби ден, два, три, ама таа болка нема сама од себе да помине. И во еден момент ќе станам свесна дека мене ми треба стручна помош. Каква е таа стручна помош? Е, па ми треба стоматолог. И ќе отидам да побарам помош за да си го решам проблемот. Исто и со менталното здравје. Само што нема да одам на стоматолог, ќе одам на психолог или на психијатар. Сосема е исто, скроз е окей. Да. Затоа што ни треба и лекар за душата некогаш. Не само за телото. Да. И од тука воопшто не би требало да биде проблем да побарам таков тип на поддршка ако ми е потребно. Значи, воопшто не ме, како што не ме прави послаба тоа што ме боли забот, така не ме прави послаба и тоа што сум отишла на психолог да разговарам.